Група ученици, професори и раководниот кадар на Средното општинско училиште Љупчо Сантов продолжија со активностите од проектот „Ние сме попаметни од технологијата“, финансиран од Еразмус Плюс програмата. По посетата во Република Турција, тие беа на неколкудневна посета во Италија, од каде што се вратија задоволни од претставувањето на своето училиште, град и држава. Ова беше едно огромно искуство за сите нас. Се запознавме со многу ученици од Италија, исто така имаше од Турција, Норвешка, Словачка, Романија. Во рамките на проектот „Ние сме попаметни од технологијата“ имавме за задача да направиме краток филм, ние учениците. Потоа исто така имавме за задача да ја претставиме нашата држава, градот во кој живееме и училиштето во кое учиме. И тоа беше едно огромно искуство за сите нас и посакувам на секој ученик да го доживее тоа. Бевме на мобилност во Патерно, тоа е мало градче во Сицилија, Италија. Имавме посети низ многу разни места, како што се и Катанија. Таму бевме на Универзитетот во Катанија, а исто така имавме и посета на грчки амфитеатар. Вториот ден се качивме на Етна, на вулканот Етна, а исто така и го посетивме градоначалникот на Патерно. Третиот ден имавме посета на училиштето, таму разгледавме како се води наставата, а исто така и дававме презентација на нашиот град, школа и така натаму. Исто така и имавме тура низ Патерно, што посетивме некои позначени места. Четвртиот ден посетивме Таормина и Изола Бела. Тоа е остров близу Таормина. Проектот „Ние сме попаметни од технологијата“ започна да се имплементира од септември минатата година и досега учениците се претставија во Турција. Во Италија беше второто претставување во областа стратешки партнерства за ученички размени. Овој проект ги опфаќа учениците, наставниците, училиштата, семејствата и заедницата кои користат технологија постојано во секојдневниот живот. Целите кои треба да се постигнат се учениците да станат посигурни во основните вештини на ИКТ и на англискиот јазик, да стекнат сигурност и вештина во комуникацијата, да бидат повеќе заинтересирани за европскиот народ и за културите и да бидат свесни за важноста за добри манири во социјалните медиуми, стекнување на знаење користејќи повеќе сензорни органи, да учествуваат и да преземаат одговорност повеќе поради самодовербата од стекнувањето знаење, да ја обликуваат својата иднина врз основа на нивната цел, да знаат што сакаат и да ја преземаат контролата на својот живот. Благодарение на овој проект, учениците имаат можност да научат како да се заштитат од опасностите од интернет и како да ги користат на добар начин при користење на социјалните медиуми и да можат да се фокусираат на начинот на кој секоја земја управува со цел да се избегне технологија да се претвори во катастрофална алатка.